Динес во Силотаринци се постави тартан подлога на повеќе наменското игралиште. Се работи за целосна обнова на теренот, односно изградба на овој гумен пот, кој што ќе значи подобри услови за сите оние кои што ќе го користат и спортуваат овде во ова населено место. Паралелно се работи и на уредување на детските игралишта во село Долни Балван и село Козјак. Овој проект е во склоп со и она игралиште во село Долни Балван, кое што е веќе во тек со изградба. Се работи таму за детски забавен парк, кој што исто така ќе биде со модерна тартан подлога и реконструкција, помала реконструкција на малото игралиште во село Козја, кое што во следниот период исто така ќе биде зафатено со градежни активности. Вредноста на трите проекти е околу 4 милиони динари. Овие три комплекси или поточно ова спортско повеќенаменско игралиште од 1050 метри квадратни во село Таринци, игралиштето во село Долни Балван, детското игралиште и она во село Козјак се со вредност од 4 милиони денари, финанси целосно обезбедени од страна на општина Карвинци.